народе, во ова видео ќе ви покажам како можете едно видео во 4:3 формат да го конвертирате во 16:9 со помош на Kdenlive. Овој едитор е бесплатен и немате никакви лимити, никакви watermark и така натаму. Сега ќе ги видите чекорите за конвертирање на тоа видео 4:3 во 16:9. За почеток го отвараме самиот видео едитор. Чекаме да се лоадира и бараме едно видео кое што е во 4:3 формат. Еве го тука. Го поставуваме во самиот едитор, но пазете, не ја ставајте оваа резолуција од оригиналното видео, бидејќи нема да успее самото конвертирање, значи cancel. Го земаме самото видео, го поставуваме на видео траката. Одиме во ефекти и го бараме ефектот Transform. Го повлекуваме и го ставаме на самата трака. Кликаме на самото видео и се појавува самиот ефект. Одиме во Distort. Ете, се смена самиот видео формат. Можете да заприметите дека ова е 4:3, а ова е 16:9. За да го зачувате, одите во Project, кликате Render, но запамтете дека треба да го смените аспектот. Значи, во Aspect Ratio вие кликате Horizontal 16:9. Одите Render to File и чекате да се зачува самото видео. Штом еднаш ќе се зачува, ќе ви покажам дека претворањето од 4:3 во 16:9 со помош на овој видео едитор е успешно. Инаку, по дефолт одат во Videos фолдерот. Еве го, зачувано е. Еве го оригиналот. Можете да видите дека е на 4:3 формат. И одиме конвертираното видео, можете да видите дека е во 16:9 формат. Значи, успешна конверзација. Имам правено многу едитори, други, еден куп конвертори, ама ова си ја брка работата како што треба. Така да, ви го препорачувам овој софтвер доколку сакате да правите конверзација од 4:3 во 16:9. Топла препорака моја.